Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. На радост на најмалите, веднаш до основното училиште во штипската населба Баби, денеска со сечење црвена лента, свечено беше пуштен во употреба нов спортско-рекреативен центар. Градоначалникот Јорданов оттаму потенцира дека му е драго што овој дел од градот добива, како што рече, нов прекрасен лик и катче во кое ќе уживаат сите генерации. Спортско-рекреативниот центар кој што опфаќа спортски терени кои што се комплетно реконструирани со софистицирана тартан подлога, нови кошеви голови, партерно и хортикултурно уредување на парковата површина, целосно осветлување, поставување на канделабри, инвестиција одвоена од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните во вредност од 3,5 милиони денари. Ова, како што информира градоначалникот, е прва фаза, а во следната со дополнителни 4,5 милиони денари ќе се разубавува останатиот дел од паркот околу игралиштата. На свеченото отварање денеска, покрај директорите на штипските јавни претпријатија, присуствуваа и пратеници и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој изрази силна поддршка за штипскиот градоначалник. Јас нема да зборувам премногу за проектот, бидејќи Иван доволно кажа, но доволно зборуваат овие млади наши сограѓани овде во населбата Баби, кои што се радуваат на овој спортски комплекс, и убеден сум дека многумина утре ќе бидат успешни фудбалери во Брегалница или пак кошаркари или кошаркарки, ракометари, ракометарки овдека од Штип. Се надам дека набрзо денеска ќе биде и втората фаза готова и ќе можат да го комплетираат овдека во Штип целиот овој комплекс, но и ќе продолжиме и понатаму и заедно со Иван овдека и администрацијата и во останатите делови од Штип да се инвестира и да се градат вакви спортски комплекси, но и не само тоа, туку и инфраструктура, како надземна, така и подземна. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.